Заврши реконструкцијата на улицата Сутјеска во Штип, една од главните артерии која го поврзува централното подрачје со градскиот пазар. Оваа реконструкција на оваа улица, на овој дел од оваа улица, изнесува некаде околу 600.000 денари и е направена поради потребата од претходните дупки, ненивелирани шахти и проблеми кои што се јавија после нејзиното последно реконструирање. Дополнително се работи и на улицата Панче Караѓозов, исто така фреквентна улица, која води од населбата Автокоманда до трговскиот центар Елкос, на која се јавија одредени проблеми. Според Николов, за оваа улица предвидени се дополнителни финансиски средства за реконструкцијата. Самите стручни лица од Европска банка кои дојдоа, која ја видеа состојбата на атмосферскиот канал, побараа да нема рехабилитирање, туку комплетно негово реконструирање. И побараа да се направи нова тендерска постапка и нов проект за истиот, и ние веќе проектот го завршивме и до крајот на неделава или наредната недела ќе започне јавен оглас за тендерска документација за фирма која што ќе го изгради каналот и затоа може ќе имаме малку пролонгирање во завршувањето на улица Панче Караѓозов. Освен асфалтирање и реконструкција на улиците, градоначалникот Николов најави дека во напредна фаза е изградбата на 100 типски куќи, за кои веќе обезбедена и локација, која дополнително ќе биде објавена во јавноста.